Синдикатите најавуваат дека најостро ќе се спротивстават на владините мерки и препораки за штедење на буџетските корисници, со кои како што стравуваат ќе се суспендираат колективните договори. Одговорот денес како даде и премиерот Ковачевски. Пресконференцијата ја следеше Катерина Капковска. Кате, кој е ставот на премиерот во однос на мерките за штедење во јавниот сектор? Добар ден, Тања. Токму така, па премиерот впрочем ја потврди веродостојноста на оној документ кој што го објавија синдикатите, за кој што покажа голема загриженост и предизвика голем револт кај нив со тоа што според планот и оние точки кои што се во планот содржани за штедење на владата е скратењето на платите во јавниот сектор, но и низа други точки и други скратувања. Премиерот порача да не се прави сензационализам од сето тоа и дека сите различно го читаат овој договор, но дека тој впрочем не значи кратење на платите. Овде предлагам повеќе да чуеме од премиерот Ковачевски за тоа што кажа околу овие мерки и планот кој што беше објавен. За работниците и синдикатите да бидат мирни, да не се прави сензационализам од ова, никој нити намалува плати на вработени, нити ги намалува нивните права. Дури напротив, оваа влада ја зголеми минималната плата на 18.000 денари, да не заборавиме. Пред доаѓањето на оваа влада минималната плата беше 9.000 денари. Доколку не испорачуваат резултати, не може да ги уживаат придобивките од менаџерските договори. Бидејќи менаџерски договор не значи во него само да ставите дека некој има обврска спрема вас да ви исплати поголема плата. Туку таму стојат и одговорностите. Дали сте ги зголемиле приходите, дали сте ги намалиле трошоците во компанијата која што ви е доделена да ја управувате. И затоа треба да ги ревидираат. Токму така, само да посочам неколку од оние точки кои што беа во планот за штедење, во кој освен она мерка која што и беше претходно соопштена за намалување на надпросечните плати на 10%, меѓу другото стои дека се предвидува намалување на доместокот за прекувремена работа за најмалку 20% во МВР, АНБ, Агенцијата за разузнавање. Исто така се предвидува и работа од дома на вработените во јадмата администрација со ротации, додека за синдикатите најмногу најжестоко реагираа за оние точки со кои што се предвидува суспензија или пак укинување на колективните договори, онака како што тие го свателе. Овде предлагам повеќе да чуеме од што сметаат синдикатите од изјавата на Трпе Деановски, кој што е председател на синдикатот на УПОС. Не може владата со одлука да намалува плати, мислам дека за тоа треба да бидат свесни. Не може да кажува на кого и во кој обем ќе бидат намалени платите. Тие плати се регулирани со закони, со колективни договори. Ако сака да се намалат плати преко колективни договори, со среќа не ќе има. Мислам дека нема ниту еден синдикат во нашата држава кој ќе намали плати преко подпишување на нов колективен договор, а доколку сака да намала плата со закон, еве има собрание, нека има мнозинство, па нека пробаат таму. Меѓутоа гневот на работените, на работниците е веќе преголем, доколку во оваа инфлација се намала тој што повеќе платите, кажавме на економско-социјален совет дека веќе бесот, никој за бесот на работените, никој нема да одговара. Тања, во документот, освен за вработените во јавната администрација, на удар се и јавните функционери. Во документот стои дека за 20% ќе треба да ги намалат трошоците за службени телефони, за репрезентација, службените патувања и да се воведат порестриктивни услови за користење на службени возила. Исто така, има повеќе точки во сите сектори и министерства како и колку да се штеди во планот за штедење на владата. Едно од тоа е и има секако во една од точките се субвенциите, социјалните трансфери, дотациите. Денеска тематска пресконференција на оваа тема имаше министерот за земјоделство кој што представи нов план за субвенционирање со кој што се очекува, односно со кој се очекува да се намалат трошоците за субвенционирање, односно дека парите за субвенции ќе завршуваат кај вистинските земјоделци. Она во што стои во препораките и во планот е да се намали, да се промени начинот на кој што се делат субвенциите, со што фокус ќе биде приносот кој што ќе го прикажат самите земјоделци. Овде предлагам да чуеме повеќе од министерот за земјоделство Љупчо Николовски, малку повеќе да објасни околу тоа каков нов план за доделување субвенции станува збор.
Воопшто првин никој не е оштетен, воопшто не се крати. Напротив, владата донеса имаше дискусија во делно обезбедување на дополнителни средства уште од 2023-та, се со цел да го поведеме моделот. Ова е сериозна реформа на политиките и затоа бара на почетокот сериозна поддршка. Исплатата во 2023-та авансно уште во истата година на 30% на пример, доколку на крајот се одлучи така, на целокупното растително и сточарско производство, значи 15 милиони евра плюс повеќе во буџетот за 2023-та година. Тања, ова е само мал дел од тоа што содржи планот за штирење на владата, како и реакциите на синдикатите. Додека пак целосен извештај околу тоа што конкретно ќе има во планот за штирење, каде ќе се крати, каде ќе се додава, најавувам за вестите во 18 часот.